Добро утро, му велиме на нашиот колега Славчо Поповски, кој верувам дека со нетрпение очекува да ги сподели информациите за најновата временска прогноза. Славчо, повели со најновите информации. Така, Александра, добро утро и ти благодарам. До крај на дено во нашата држава ќе се задржи претежно стабилно суво и сончево време со мала околна облачност. Максималните дневни температури ќе се искачуваат в интервалот од 6 до 12 степени. Стабилното и суво време, како и сончевото време со мало околна облачност, ќе се задржи во текот на утрешниот ден, а максималните дневни температури понатаму ќе се искачуваат в интервалот од 6 до 12 степени. Потоа, за време на викендот, има повеќе облаци, додека во недела, кон крајот на денот и во текот на ноќта, кон понеделник, но и во понеделник, има повремени врнежи од дошт, на повисоките планини врнежите ќе бидат од снег. Потоа, на почетокот од следната недела, поради прудот на потопла воздушна маса од југ, очекуваме и пораст на максималните дневни температури на воздухот, кои во југоисточните предели се очекува да се искачат и до околу 15 степени. Тоа се најновите информации околу временската состојба кај нас.